Традицијата продолжува. Манастирот Свети Пантелеймон во селото Пантелеј повторно ќе биде домаќин на средбата на пензионери од Македонија. Во организација на Здружението на пензионери на Кочани, утре во манастирскиот комплекс ќе се одржи традиционалната 11-та по ред средба на пензионерите. Се очекува на средбата да присуствуваат пензионери од пензионерски здруженија од цела Македонија. Се очекува на отварањето на средбата присутните да ги поздрават претседателот на Сојузот на Здруженијата на пензионерите на Македонија, Драги Аргировски, градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, како и претседателот на Кочанското пензионерско здружение Ѓорги Серафимов. За присутните на собирот ќе биде организирана и културно-уметничка програма, а посетителите ќе можат да го посетат манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон со двете манастирски цркви градени 1871, односно 1879 година, и фреско насликани од тајфата на Димитар Андонов Папрадишки. Посетителите ќе се запознаат и со природните убавини на селото Пантелеј и неговата околина.